Три нови случаи на коронавирус потврдени во лабораторијата на Институтот за јавно здравје. Се работи за тројца жители на Скопје кои предходно се тестирале и во приватната болница Жан Митрев. Кај едни од симптомите траеле цела недела, а тој предходно се лекувал и во друга приватна болница. Другите двајца сопружници пред неколку дена биле на патување во Бугарија. Со ново дијагностицираните бројот на заболени со COVID-19 се искачи на 26. 17 од нив се на инфективната клиника, а 9 на домашно лекување во Дебар. Првиот пациент е сместен на инфективната клиника, сопружниците се сеуште на домашно лекување. Тие во текот на денот ќе бидат префрлени на клиниката за инфективни болести. Утрото вчера имаше уште една пациентка, тоа е она патничка која што дошла од Холандија. Денеска веќе се во тек на контактите, интервјуата со сите сопатници кои што патувале со истиот авион од Виена, кој што слетал вечерта помеѓу 12 и 13 во Скопје. Бевме контактирани и од австриската амбасада, ги дадовме сите потребни информации. Денеска во земјава се враќа и група од 200 македонски граѓани кои изминатиот период работеле во критичните подрачја на Италија и Австрија, а останале заглавени на тамошните граници. Тие ќе бидат ставени во групен карантин во касарната Пепелиште на Криволак. Заради тоа што не можеме да ги исконтролираме поединечно, посебно што не ги знаеме на сите поединечните епидемиолошки податоци и анкети. Затоа сите ќе се сместат во касарната во Пепелиште, тука е тимот епидемиолози на едно место. Ке ги направи тие анкети, разговори доколку треба, тестови кај некој ако има знаци за болест, така да тие ќе бидат под максимална контрола, ќе бидат целиот тој објект кој што има добри солидни услови за престој, ќе биде обезбеден од полицијата. Според министерот Филипче, не е исклучена веројатноста бројката на заразени во земјава да се искачи на 2000, а пикот на заразата според предвидувањата на епидемиолозите се очекува за еден месец. Надлежните велат дека мерките за заштита од коронавирусот кои секојдневно ги носи владата ќе се заоструваат ако тоа се покажало како необходно.